Штипската екипа најдобра на државниот натпревар по прва помош. Нашата екипа брои шест членови. Се натпреварувавме на 25-тиот државен натпревар во Кавадарци. Имаше голема конкуренција, но сепак ги решивме добро прашањата и доста се спремавме. А и наредната година ќе се трудиме да учествуваме и уште повеќе да успееме. Ова е првпат штипска екипа да освои прво место на државен натпревар во прва помош. Стварно напорно се спрема. Овде голема улога има и поддршката која што ја дава Средното општинско училиште Јане Сандански, од каде што потекнуваат и овие ученици. Многу често сум ви спомнувал дека сте најдобри во Македонија по многу работи, така? Еве сега ми докажавте уште еднаш дека сте, или сами на себе си докажавте дека уште еднаш сте најдобри во Македонија во една област која ние како училиште ја негуваме со години. Ова е одлична можност за промоција на вредностите на Црвениот крст. Црвениот крст како најхумана организација во светски рамки, со универзална димензија да помага секаде каде е потребно, е многу битна институција и лично мислам дека тоа се најуниверзалните вредности кои постојат на планетата Земја. Најорганизирана организација е Црвениот крст. И тие секој пат се први кога треба да се помогне. И затоа таа организација треба да биде зајакната и треба да се нејзините вредности кај младите секој пат актуелизираат. За најдобрите по прва помош во Македонија, штипскиот градоначалник денес организираше прием.